Рекордна победа на самоопределување на парламентарните избори во Косово, досегашната опозицијска партија, на чие чело е поранешниот премиер Албин Курти, освои 48% од гласовите и дојде до најголема победа во историјата на независно Косово. По коалиција со партијата на Курти на овие избори беше и независната листа на досегашната собраниска спикерка и вршителката на должност председател на државата, Јоса Османи, која се одметна од матичната партија. На Ацар, овие избори беа референдум за правда и работа, наспроти состојба на заробеност и корупција. Оваа голема победа е шанса да почнеме нешто ново. Пред нас е многу работа за да извлечеме земјата од повеќе кризи. Конкурентите на самоопределување, поранешната владеачка партија ЛДК, Демократската партија на Косово и Алијансијата за иднина на Косово, кои во минатото најчесто беа носители на власта во земјата, новија избори забележаа досега најслаби резултати од нивното постоење. ЛДК, чија листа ја предводеше досегашниот премиер Авдула Хоти, според досега пребраните гласови освои околу 13%, дури двојно помалку од што на претходните избори кои се одржаа во октомври 2019 година. Демократската партија на Косово, партија основана од доскорешниот председател на државата Хашим Тачи и чиј председател беше Кадри Весели, кој пред неколку месеци се наоѓаат во Хаг, освои нешто помалку од 17% од гласовите. Резултатите кажуваат дека самоопределување е на прво место и тоа е јасна порака. ПДК ќе го прифати тоа. Партијата на поранешниот премиер Рамуш Карадинај има подршка од помалку од 8% од гласачите, додека изборниот прак од 5% не успеа да го помине социјалдемократската иницијатива, како и партијата на Фатмир Лимај, која исто така досега најчесто учествуваше во власта. Според Косовскиот устав, 10 пратенички места се гарантирани за представници на Српската заедница и тие, како и досега, сигурно ќе ги освои партијата Српска листа, која има отворена подршка од официјален Белград и Српскиот председател Александар Вучич. Високиот представник на Европската унија за заедничка надворешна политика, Жозеп Борал, и Еврокомесарот за проширување, Оливер Верхеј, побараа од новите лидери на Косово да почнат диалог за нормализирање на односите со Србија. Победникот на изборите Албан Курти веќе порача дека односите со Србија не се на врвот на неговите приоритети, но од Брисел очекуваат Приштина да ги продолжи средбите со Белград под покровителство на Унијата.